Новогодишни пакетчиња за децата од дневниот центар со посебни потреби и во училиштето Маца Овчарова, Општина Велес и годинава не ги заборави, градоначалникот Горан Петров со помош на пожарникарите од доброволното друштво Видра заеднички ги поделија подароците. Ги посетивме центарот за деца со посебни потреби и училиштето Маца Овчарова. Поделивме новогодишни пакетчиња, се дружевме со децата. Сега чекаме да ни испеат по една песничка и сите заедно да им честитаме новата година и им посакаме многу здравје, среќа и успех. Децата не го крие задоволството, некој го добие подарокот кој го посакувале најмногу. Новогодишното пакетче кај сите измами насмевка, желбата на градоначалникот веднаш му ја исполнија. Оваа година пожарникарите добија задача да му помогнат на Дедо Мраз. Членовите на доброволното противпожарно друштво Видра ја прифатија таа улога. Со гласни сирени ги изненадија децата. Да ги изненадиме децата со соработка со Дедо Мраз, нели ни даја задача да ги посетиме за да се чувствуваат безбедни децата и дека противпожарната единица професионална со доброволното друштво Видра се грижи за нивната безбедност, да имаат мирни детски соништа, да уживаат во своите убавини во школството. Новогодишните празници се период кога луѓето се сплотуваат и си посакуваат желби. Директорката на училиштето посака толеранција и разбирање помеѓу луѓето. Новата 2013-та да биде среќна, исполнета со љубов, меѓусебно разбирање и многу поголема толеранција и љубезност меѓу луѓето. Денешниот настан беше проследен со културно-уметничка програма. Велешките мотроциклисти и годинава во улога на Дедо Мраз, на децата од социјално загрозените семејства кои учат во основните училишта во градот им подарија новогодишни пакетчиња. Традиционално звукот на моторот го значи доаѓањето на најпосекуваниот дедо, кој новиот деца ќе им подари моменти на среќа. Ова година, за жал, имаме 250, од разлика од лани имавме 400. Реков со многу труд во оваа година, али пак среќно гледам и повици по телефон, прашуваат луѓе дали и оваа година ќе правиме доста само од моторџиите, чисто наши средства се вие. Така да тоа се среќен многу што има многу повици од децата и прашуваат и по возрасти дали оваа година повторно ќе биде, пошто многу добра традиција во Велес. Оваа манифестација велешките мотроциклисти ја прават во соработка со фондацијата Фокус. Малку поинаков начин, а тоа е Дедо Мраз на мотор. Оваа манифестација, значи, целта е хуманитарна, да децата добијат уште повеќе поттик за радост и веселост околу новата година. Јас лично во име на фондацијата и во своје име им благодарам на моторџиите што и четврти пат е веќе традиционално продолжуваме да бидеме град кој што внимаваат на своите поколенија, внимаваат на својата иднина. Мотроциклистите четврта година поред им подаруваат новогодишни пакетчиња на децата. За разлика од лани, кога тие подарија 400 пакетчиња, годинава ќе добијат само 250 деца. Општинската организација на Црвен Крст и Евана Македонија, кориснички енергоцентар од Велес, се приклучија кон новогодишното дарување. Денеска поделија 70 пакетчиња, по 10 ќе одат во основните училишта во Велес, Иванковци и Оризари. Наставниците направиле список кои деца ќе ги добијат пакетчињата. Од Црвен Крст истакнуваат дека ова е вистинскиот начин. Ги повикаа и останатите фирми да ги контактираат за слични акции. Црвениот крст од Велес е тој што треба да го даде, да ја даде помошта онаму каде што треба. Во овој случај не се работи за помош. Во овој случај се работи за желби за успешно и среќно детство во 2013-тата година. Им благодариме за тоа, а во оваа работа ни помогнаа општинските основни училишта, односно наставниците од општинските основни училишта од градот, кои за учениците од прво и второ одделение ни обезбедија представници на кои што ќе им ги доделиме овие пакетчиња. Од Црвен Крст се заблагодарија на Евана за донацијата. На представникот му беше врачена благодарница. Црвениот крст од Велес цела година е присутен на територијата на нашата општина и помага на сите каде што треба да помогне,
подава рака на унесречените, ја враќа на смевката на лицата на несречните, е доказ и денешниот ден. Доделувањето на новогодишни пакетчиња го збогатија балетското студио Анабела и учениците од основното музичко училиште Стефан Гајдов, кои изведува музички точки. Вилјади 12-та е година во која го трансформиравме Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН во млада, полетна и модерна сила. Вака председателот Славчо Чадиев ја оцени годината во која владеачката партија одбележа 22 години постоење. Огромна благодарност искажа до сите членови, симпатизери и граѓани на Велес за поддршката во многу активности. Огромна благодарност до членовите, симпатизерите и граѓаните кои оваа година со директно учество не поддржуваа во сите наши активности и за храброста што ја влеја во нас. Особено сме горди на зголемената активност на младите луѓе кои што со нас го градат новото модерно општество. Благодарност до оние луѓе кои непосредно учествуваа во нашето работење со секојдневни јавувања преку писма и електронска пошта, доставуваа своји идеи, предлози и проекти кои стануваат дел од програмските документи на нашиот комитет. Довербата која ја добивме од граѓаните ни е движечка сила, вели Чадиев, затоа ќе продолжиме со реформите и ќе создаваме дела кои имаат трајна вредност за сите. Во престојната 2013 година посакувам да ги оствариме сите планови за подобар живот, да го зголемиме и засилиме семејството како клетка на општеството, да бидеме здрави, работливи и вредни. Заеднички неуморно да работиме за да го оствариме, да ги оствариме сите желби на нашиот град и татковината како место на знаење, мирот, сигурноста, правдата, место на еднакви можности за сите. Радоста и среќата на сите граѓани да им бидат најголеми придружници во наредната година посакаа денеска од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Блокирана е постапката на собирање подписи за иницијативата да се забрани изградба на фабрики од тешката индустрија на расстојание помало од 5 километри до населено место. Скоро месец и половина документот патува од собранието до владата. Таа треба да дозволи да почне собирањето подписи во подрачните служби на Државната изборна комисија. Како може едно писмо месец и пол да не да патува од една до друга институција, мене наистина не ми е јасно. И дали е тоа проблемот или е нешто друго проблемот, еве апелираме јавно до премиерот Груевски да се заложи, да се види зошто и каде и како заглави комуникацијата помеѓу председателот на собранието и премиерот. Со тоа се крши нашето уставно загарантирано право дека како граѓани на оваа држава можеме да поднесеме и да поддржиме одредена граѓанска иницијатива која што во овој случај се работи за доброто на сите граѓани на Република Македонија. Според правилата на Државната изборна комисија веќе тече рокот за собирање подписи. Од невладината Вила Зора се плашат дека ќе измине периодот од 3 месеци предвиден да се соберат потребните 10.000 подписи за измена на Законот за животна средина. Па законот значи многу не дефиниран за тоа што во еден член вика дека имаме 3 месеци од кога го добиваме значи известувањето, а во друга ставка пишува дека собирањето почнува 20 дена од кога премиерот ќе даде дозвола, односно налог на Државна изборна комисија. Е сега Државна изборна комисија го чита така како што најверојатно им одговара и нас не вела дека 3 месеци ќе имаме, односно веќе ни тече рокот за собирање подписи. Еколошките невладини организации се закануваат дека ако наскоро не им се дозволи да собираат подписи, тоа ќе го прават надвор од институциите. Продолжуваат обвинувањата на велешките социјалдемократи упатени до детската градинка. Во писмена реакција, Обштинската организација на СДСМ вели дека нервозната реакција на директорката Анида Цецева и заканите за тужби укажува дека ниту таа сама не верува во своето така наречено законско работење. Прашуваат дали знае зашто се наменети парите од новогодишната представа. Во своите реакции во рок од 2 дена го менува ставот зашто ќе бидат наменети собраните пари. Во првата реакција вели дека средствата ќе бидат наменети за подобрување на условите во занималните, за после 2 дена да ја смени изјавата,
дека парите ќе бидат наменети за реквизити и помагала за децата со потешкоти во развојот, пишуваат велешките социјалдемократи. Во писмената реакција додаваат дека директорката без грижа на совест изјавила оти од родителите во едни вакви тешки времења собрала 100.000 денари.